Како и секоја година, Ротари клуб Кавадарци, оваа година под мотото за децата на Кавадарци, направивме проект во средното училиште Чизо Спанџов Брко. Како главен проект за оваа година 2020-2021 ротаријанска, ние е фотонапонска централа со моќ со 10 киловати во кругот на средното училиште Чизо Спанџов Брко. Средства се обезбедени од членарина на нашите членови, организации во кои ти работат, донации од пријатели на Ротари клубот и Ротари со помош на средствата на Ротари клубовите од предимените Ротари клубови од Република Србија, Ротари клуб Смедерево и Ротари клуб Сремска Митровица. Главна намена на оваа донација е да им се овозможи на учениците фотонапонската централа да биде како нагледно средство во делот на наставната програма и практичната работа. Ваков тип на донација е повеќе од потребна со оглед на фактот што се работи за опрема која во голем подем се повеќе се бара, а реално има мал број на стручни луѓе кои го задоволуваат потребите на овој дел. Проектот е самоодржив и целокупната инсталација е со минимум 25 годишен век на трајање, што овозможува користење на истата во наставни цели. Произведената електрична енергија, покрај тоа што ќе се користи како собствени потреби, вишкот ќе се предаде кон дистрибутивната мрежа на ЕВАНА, со што ќе се создадат услови за намалување на финансиските трошоци по основ на потрошна електрична енергија. Со оваа донација, Ротари клуб Кавадарци се вклучува во поддршка на подигање на општествената свест кон обновените извори на енергија, кои правят се повеќе се следи до сите модерни општества во насока на редукација на емисија на штетните гасови и заштита во делот на така наречен карбон фонтрит. Од името на вработените во училишниот центар Киро Спанџов Брко, од моје име сакам да се заблагодарам на донацијата на Ротари клубот од Кавадарци. И се надевам дека и во последниот период ќе имаме слични вакви акции кои што се за благотет на самото училиште. Инако што се однесува до самата донација, значи станува збор за централа, еден вид на електрична соларна централа, која што, како што кажа и представникот од Ротари клубот, дека станува збор за 10 киловатна централа, која што има можност за надоградба до 20 киловати. Инако ние сме стручно училиште кое што имаме електротехничка струка, што значи дека и областа на електротехниката ја покриваме, што значи дека производството на електрична енергија е исто така дел од нашите наставни планови и програми. Ова е добра донација во тој правец, затоа што имаме еден дел од донацијата и во самата лабораторија, електротехничка лабораторија, каде што учениците ќе се образуваат. Значи донацијата има повеќе намени, една од намените од еколошки аспект, меѓутоа и од образовен аспект е многу повеќе значење на самата донација. Се наоѓаме во една убава атмосфера во средностручното училиште Киро Спанџов Брко, со добар и убав повод, каде што уште еднаш се докажа добрата соработка на локалната самоуправа со Ротари клубот, бидејќи во програмата на градоначалникот сите ја прочитаа дека има планирање за поставување на фотоволтаични системи за сите институции кои што се под локална самоуправа. Исто така, тука се покриени сите училишта и еве овде се наоѓаме во средностручното училиште Киро Спанџов Брко, каде што се застапени нели стручните паралелки со електросмерови. Ротари клубот, повторно, како и досега, еве јавна благодарност им изразувам на нив, кои што нередко учествуваат во финансирање на проекти од образование и како раководител на секторот за образование и спорт, постојано сум во контакт со изследење на активностите кои што се одвиваат. И еве уште една апликација која што е усвоена од нивна страна и помош на училиштето да се постават за системи за појачување каде што ќе имаме заштита на електричната енергија и подобро и по плодотворно користење на финансиските средства.